Во холот на општина Бутел изложени се 20 слики од циклусот Црвена игра на ликовниот уметник од Ниш Владан Ранѓеловиќ. Изложбата денеска ја отвори градоначалникот Велимир Смилевски, а Владан Ранѓеловиќ е повеќегодишен учесник на ликовната колонија во Љубанци, со што со право може да се нарече доаен на колонијата. Општина Бутел е денеска домаќин на една изложба која што сум сигурен дека граѓаните како на општина Бутел, така и на останатите општини ќе дојдат и ќе ја посетат. Со оглед на тоа дека Видан е веќе наш годишен пријател, можам да кажам, традицијата на општината веќе како шеста година ја практикува да биде учесник во ликовната колонија во Љубанци. Се надевам дека и во наредниот период ќе присуствува и неговите дела ќе бидат во просториите на општината. Владан Ранѓеловиќ досега има одржано над 35 самостојни изложби во Србија и Европа, а има учествувано и во над 150 групни изложби. Тој вели дека има учествувано повеќе пати на ликовната изложба во Љубанци и задоволен е од целата организација и местоположбата каде се одржува оваа ликовна колонија. Ово е моја негде 40-та самостална изложба. Ова е мојата 40-та самостојна изложба, а циклусот на слики кој е изложен е циклус кој настана во последните 2 до 3 месеци, а насловот е Црвена игра. Црвена игра значи комбинација од пејсажи, плодови, дрво во преден план, значи од реален пејсаж кој преминува во некоја апстрактна форма. Што се однесува до природните пејсажи, местото каде се одржува колонијата е многу инспиративно. Фантастични предели, се гледа Шар планина, климата е одлична, а што се однесува до организацијата, ликовната колонија е добро организирана, од местото во училиштето каде се работи до сместувањето, навистина немам забелешки. Инспиративно, могу да кажем, фантастични предели, где се из дворишта види Шар планина, види се сада, значи, снег и ово, клима е изузетна. Што се тиче организација, колонија е добро организована. Значи, и место за колонија, у школа, интернат где се спава, физкултурна сала где се ради, значи, буквално немам замерки. Инаку, Владан Ранѓеловиќ, покрај тоа што е познат и афирмиран ликовен уметник во Република Србија, тој е и професор на Факултетот за ликовни уметности во Ниш, а неговата самостојна изложба во општина Бутел ќе биде отворена до 26 јуни.